Учениците од Штипското средно училиште Коле Нехтенин од меѓународниот натпревар по гастрономија во Скопје се вратија со два сребрени и еден бронзен медал. На овој гастрономски натпревар учествуваа повеќе од 180 натпреварувачи од земјава и странство, кои беа поделени во јуниорска и сениорска категорија, поединечно и екипно, подготвувајќи неколку видови на јадења. Нашето училиште учествуваше со два тима, конкретно готвачкиот смер. Учествуваа четири ученика, се здобија со многу високи награди. За прв пат се организира меѓународен натпревар во државата. На тоа првенство имаме освоено едно сребро поединечно и едно сребро екипно и една бронза екипно. Значи, учесниците, учениците кои учествуваа на ова првенство, дојдоа сите со награди. Традиционалните македонски специјалитети кои ги подготвија четворицата натпреварувачи од готварската насока во Средното училиште Коле Нехтенин ги задоволија вкусовите на жирито, кои ги рангираше на второто и третото место. Натпреварот беше два дена. Првиот ден се готвеше национално јадење на Македонија, предјадење, главно јадење и десерт. А вториот ден беше black box или црн бокс, во кој што ни дадоа намирници и ни треба да направиме што знаеме од тие намирници. Најпрво за националното јадење зготвивме како предјадење суфле, за главно јадење зготвивме турли тава и за десерт зготвивме алва. Во поединечна конкуренција, вештите раце на Јана Поп Димитрова за 30 минути подготвија вкусна паста. Јас освоив второ место и се претставив со паста со пилешко месо во бел сос. Успесите на сите ученици од основните и средните училишта се гордост за општина Штип, која секогаш ги поддржува оние кои го афирмираат градот. Цел е да ги следиме сите резултати кои што се постигнуваат на општинско, регионално, републичко, државно и меѓународно ниво и секако дека чест и задоволство е да се промовираат овие постигнати резултати кои што ги постигнуваат учениците од основните, средните училишта, па и резултати од детските градинки. Учениците кои учествуваа на овој натпревар денес беа на прием во локалната самоуправа. Инаку, меѓународниот гастрономски натпревар за прв пат во Македонија го организираше Здружението на готвачи Гастромак.